сите честити царе, но јас ќе си дозволам нешто да ве прашам. Веќе некое време ве гледам вака, сѐ само замислен по дворецов шетате. Нити јадете, нити пиете, нити спиете. Не е убаво, честити царе, за вашето здравје. Чуки, цар сте, цар сте, мора да сте цар. Што ве мачи, честити царе? Кажете, па белким може да се помогне нешто. Голема мака, советниче, ме мачит. Да не е некоја болест, царе? Честити царе, јас лично ќе ги соберам најдобрите екими, најголемите волшебници во царство ќе ги соберам, па белким тие знаат како да го решиме овој проблем. Не е болка, ами мислата ме мачит, советниче. Мислата за мојот народ. Еми, честити царе, ако е таква работата, тогаш излезете, видете го народот. Белким ќе ви помине и маката. Ќе излезам и ќе го видам, ама и ти, советниче, заедно со мене ќе дојдиш, ќе дојдиш заедно со мене, заедно да го видиме, па да видиме дали исто мислиме за народот. Честити царе, натаму знам едно село, една стара баба познавам, кај што ќе ги мениме алиштава, та така препраени, ќе влезиме во селото како просјаци. Ајде, честити царе, по мене. О, добар ден, пријателе. Добар ден, добар ден. Добар ден. Туку, кои сте бе вие, пријатели? Јас вас не ве познавам, галиба. Не познаваш, галиба, ние сме од другото село. И од другото село сме. Да. Не, од другото село сме. Така, така, пријател. Затоа не ве познавам, не, не, значи, познаваш, не. Зашто ве гледам вака по облекава, подискинати, сиромашни. Многу сме сиромашни. Многу сиромашни, пријатели. Си велам, од каде сега во нашево село, зашто, пријателе, да ти кажам, јас сум најсиромав овде во село, па си велам, од каде сега и други вака во село, Не, не, од другото село сме. Затоа, велиш затоа. Ти најсиромав тука во селото си. Е, најсиромав, пријателе, до тука би доал. Посиромав од мене нема. Немат, немат. Туку, а, пријателе, шо мака, шо таксират ве снашло, та сте кинисале кај нас во село навака, а? Еми, одиме од село на село, некој да ни дајт нешто за јадење да подкасниме. Ние сме болни. Болни. Болни сме, малку за работа не ни биват и така велам да одиме од село на село да ни дае некој да подкасниме нешто. Така, разбрав, пријателе, разбрав, полека, полека. Ами, кога е таква работата? Хајде, сигурно и сте изморени, а? Дух ќе не фати кај да е. Ајде, ќе се прибериме. Тоа куќарчето мене ми е како колибка, така, помалечко, ама убаво е, ќе преноќевате, ќе се одмориме, а утре ќе подкасниме, шо дал Господ толку, колку за мене, толку и за вас. А? Па ќе си кинисате утре кај сте. Не, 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 може и вечер да не фати, а може и да заврне, може и да загарми. Абе, ти отвори уста? А јас си мислев дека не знае да зборува, еј. Знае, знае. Колку зборви тој, знае, знае. Е, да не ми се насрдите, ама така, малку, јас шегичка да си удрам на оваа сиромаштија, ама барем со мајтап така да ја истераме, па Така, така, векот да го поминиме некако. А, пријателе, да те опитам нешто. Ова пеење нешто ми се, некој славит нешто во село. Е, гледаш, е, отаде. Отаде иде пеењето, пријателе. Пеењето отаде. Денеска е свет ден, пријателе. Крстов ден е денеска. На еден од богатите чорбаџии, Крсте се вика, му е денеска имен ден. Е, сите чорбаџии таму се собрани, пријателе. Јадат, пијат, пеат, е, кому ја удриле. Еми, добро бре, човек, јадење, пиење. Ами ти бре, човек, зошто не си со народот тамо, со сите чунки, да јадеш, да пиеш и ти да попееш како сите? Е, бе, пријателе, нели ти кажав? Ами, јас сум најсиромав овдека. Не бидува јас таму да одам, да јадам, да пијам со нив сега. Е, па... Е, како бидувало? Да, добро. Ме, што ако си сиромав? Е, што ако? Ни прв, ни последен сиромав. Ама ти велам, во нашево место јас сум само сиромав, сите други се богати. Кај ме примале мене во сите богати тие, јас сиромав таму, трапезата ќе сум им ја гнасел. Е, не, не бива. Добро, добро, пријателе. Е, ај сега оди си ти со здравје по патот, фати си го. Да не сакавте, и така се, тука не можам шо да ви дам, и така не идете кај мене дома. Едно кравајче купив да си подкаснам, кеф, мерак ми беше за мене, ама вие кој што ве гледам посиромави од мене, па и од друго село идете изморени. Е, земете го, каснете си го. Не, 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 пријателе, убаво, не. Веричко, а? Нас пат не чека долг и не можеме да останеме уште многу време овде. И ние сега полека, полека да ќе кинисаме. Да кинисаме, веќе ќе не фати. Е, ти да го запомниш овој муабет сега што сме го правеле, јас и ти, оти еден ден, ако дае Господ, ќе се сретниме и јас, пријателе, тебе богато ќе те наградам. И чеши човек. Ајде, пријателе, ние да си тргнеме. Добро, ајде, со здравје, пријателе. Со здравје. Со здравје. Ако сакате да ги видите тоа чорбаџиите, поминете. Ќе ги видиме, ќе ги видиме. Тука убавата, големата куќа со чардак. Убаво, пријателе, убаво. Надвор се тие. Ама ако ве примат, ако не ви ги удрат клоците. Ако нема имен ден или слава да се соберат луѓето, нема да се видат во годината. Зошто? Се на поле. Така, така, чорбаџија, ајде нека ти е вечно име. Нека ти е. Да ја помнам. Е, баџике, нека е вечно име. Да сте живи и здрави, а? Ајде до година со друго внуче. Ајде, бои се, бои се, да се радуваме, се убаво. Така, така. Да се собираме. До година повесело. Повесело да биде. Види сега. Види сега, оваа година со кокошка, до година со јаре. Машалла. Зорјанке, донеси бе, ајде уште нешто. А? Леле, жива да не сум кокошка. Кокошката. Борјанка многу ни е умна. Многу, многу убава. Убава. А да ја најдеме некој да ја Малечко, малечко, малечко е, малечко е. Не, малечко, не, малечко, како малечко? Нека не кажам јас, малечко. Ама другарките најзине. Да. Има време. И продеа дечињата, да. Борјанке, Борјанке кокошката. Ќе ја чуваш овде кокошки да Јас не ја давам Борјанка на било кој и на шо. Е, тоа, да. Треба да си биде кокошката. Ја, ваш, ја, ваш. Да. А тој вашиот, Нашиот? Ајде, чуј. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде, ајде. Бога ми, богата трпеза. Богата, вредна. Маша, богата трпеза. Убава. Убава, годинава убава се погоди. До година. Да. Ај сега, ај сега, земете од месово троа, каснете, коцките да ги соберете за кучето да ги даете. Ќе земе, јас Не треба пира да оди ништо. Јас се не било месо јадав, крсте. Да, така. А, знаеме, знаеме, не идеш прв пат и не иде. За тебе белото месо го чува. Јас реков, ова за Трајана никој да не го јаде. Така, браво. Оти може па и свата, ќе видиме. Ќе сполајте. Ајде, Елија, нека. Сега, ко што ве гледам, Ајде, сети ги Ајде. Може и жените да пијат. Може, за не болите. Сети ги на песна ми иде да. Е, убаво. Оваа година уба се погоди. Така беше. Така. До година побогата. До година? Да не се Ајде, благослов од тебе, Трајана. Јас вака ќе кажам, Ајде, сепак, кажи, до година, чупето да го Да, така да се потпочне. Борјанка наша. А, така, Борјанче ваше. Рече песна. Така е. Ај, за наша Борјанка една песна. Ајде, ајде. Ете, честити царе, гледаш дека гласините што и носев за народот во дворецот се вистина. А и човече горе, нели кажа, луѓето тука богати, пребогати. Јас мислам, честити царе, да си се прибериме ние, да си одиме во дворецот, чуки така личи, царски луѓе. Абе, убаво велиш, богат е народот, ама јас сакав и умот да им го видам. Како мислат, шо мислат. Како бре тоа, царе, умот да им го видиш? Еј, да влеземе на славата кај чорбаџиите, па ќе правиме муабет после, да, да. Ами, ајде. Гости! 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 Добар ден, пријатели. Добар ден, пријатели. Кој сте бе вие, парталковци, едни вака да влегувате на слава кај чорбаџија како мене, бе? А? Шо е? Епа, пријателе, честите да е славата. Арно, нека ни е честито именден, нека ни е честита слава, Крстовден една се слави во годината. До година трпезата побогата да ви е. Абе, ти ли мене ќе ми кажеш? Ајде, тргни се од тука, остај не да јадиме, гледаш. Ќе ни дадете нешто да касниме? Нема! Нема појќе! Ете ова бе, е, за две-три кокошки уште печеш имаме, нема појќе! Е, како нема, пријателе, кога трпезава полна јадење ми е? Нема појќе, види го бе, да ни дадеш нешто за јадење. Го види ли бе? Како така бе, види? Абе, вие, о народ, абе, овој народов, абе, не токму секој треба да знае до каде да си пушти нозете, до кај му е чергата, до таму ќе си пушти нозете. Да ви дам јас да јадете вие. Абе, крстодиција се луѓе, море. Арно, арно. Ајде, пријателе, ние патот да си го фатиме. Арно, со здравје и со убо и славата и се. Маре, ме мрзеше јас да станам, кој ќе подбере вид виделе ќе фатеа. Дошла овде кај нас на софра, нос на именден јадење да бара. Нам не ли стасува тие? Кој сте бе вие? Виде, ти до сега за ова не си мислил. Е, од кај да знам, бре, честити царе, дека вака ќе испаднит работава? Не, ништо, сега ќе одиме во дворецот, ќе правиме муавет и после ќе видиме што ќе правиме. Ајде. Ми, ајде да направиме муавет. И што ќе кажеш сега, советниче, што мислиш за таа работа што ја видовме? А не знам, право да ви кажам, честити царе, веќе ништо да мислам, ништо да зборувам. Ова нешто јас не го очекував. Еми јас, како што знаете, нели, носев гласови овде кај вас за царството, за народот. Народот богат, Пребогат, среќен, пресреќен. А ова па и испадна сосема друго. И јас навистина не знам, па, ова честитица, бе, испадна според она народната што народот не туку така западила, вика: Одзгора мазно, ама оздола празно. Е, а јас пак си думам, си мислам за сиромавиот што го сретнавме. Ќе им кажеш ти на сите чувари на царската ризница да го пуштат внатре и да си земит мазно колку у душа сакат. А знаеш сега што ќе правиме? Кажи, честитица, бе. Сега вака ќе правиме. Ќе ги земеме овие царски алишта на нас. Јас со мојата царска круна на глава. И ќе им појдеме пак. Па да видиш, о, честити советниче, што ќе се случи тогаш. Така, честити. Ајде, на здравје, побратиме. Арно што дојдовте, повторно кај мене на гости, е така, пак да се собере. Е, шо е она онде? Бе, Крстане. Е, убо ли ми гледаат очите? Во сокакон, како царот да го видов. И мајка. Аха. Бе него, бе него со советникот по пољаната право наваму иде. Леле, луѓе, леле, луѓе, кај нас тоа? Станете сите, станете сите. Ајде, ајде да го дочекаме царот. Борјано, Борјано, ќерко, со столче, покриј го. Не. О, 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 Мајко. О, тоа. Ајде. И ова, и ова, и ова. Честити, царе. И ова. И ова. И ова. И простете. Честити, царе. Само кокошка. Што сте седнале? Станувајте! Повели, честити царе, пробај од нашата скромна трпеза, касни нешто. Седете, седете. Е, седете, седете. Пробај, касни, честити царе. Од оваа скромна софра што имаме. А, благодарам, ќе си каснам, ќе си каснам. Ете, ние така се собравме на скромнава софра, честити царе. О, од каде кај нас вие? Што прави? Колку е слатка вечера. Да, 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 ние ќе си прикасниме. Мислам, ние за јадење сме дојдени овдека. Може, честити царе, прикаснете и вие. Ќе си каснам, ќе си каснам, да. Ама, прости, честити царе, оти вака, честити царе, во алиштата јадење ставаш. Оти. Оти. Е, сега ќе ти кажам. Оти. Оти. Оти кога дојдов преправен, како сиромаш човек, ме напади оттука, како последниот на светот. Така беше или не беше така? Не, ој така, ние не знаевме, честити цари, со побратиму, иначе ние сѐ ќе даеме за... А сега, кога со царски јалишта дојдов со советникот и кога си ја стаив круната царска на мојата глава. А, муабетот друг. Друг муабет. Носите јадење, носите пиење, а јас истиот човек. Така ли е, советниче? Така е, честити царе, истите луѓе сме. И што сега? Затоа што алиштата претходно не биле убаи, затоа ме нападивте. Сега алиштата царски, ми давате да јадам, да пијам. Е, сега алиштата нека јадат.